Нека осмиот месец во годината биде твој потсетник да го славиш својот живот. Во овој месец посвети му се на своето свесно дишење. Вдишување, помисли дека си жива. Издишување, помисли колку си среќна заради тоа. Вдишување, помисли дека си благословена затоа што можеш да дишеш. Издишување, пушти ја радоста во своето срце заради овој благослов. Вдишување, осети ја леснотијата во своето тело. Вдишување, осети го спокојот и мирот во својот ум. Вдишување, насмевка на лице. Издишување, нема тензија. Вдишување, животот е убав. Издишување, живеј го по мерка на своето срце. 8.8. е ден кој е исклучително значаен, бидејќи тогаш многу силниот енергетски портал, наречен Портата на Лавот, е на самиот пик. Овој датум е познат и како галактичка нова година. Затоа претставува идеално време за поставување на намери и на цели за наредната година. Порталот кој се отвора во последните денови на јули и трае до средината на август, се смета за период на исклучително висока енергетска вибрација, заради астролошки, нумеролошки и космолошки причини. Порталот, Портата на Лавот, е спиритуалното сонце. Сириус и созвездието Орион се порамнуваат на небото. Од стари времиња овој ден се смета за исклучително поволен за изобилство и за просперитет, бидејќи најсјајната ѕвезда на ноќното небо не само што е највидлива, туку таа и Орион се во линија на пирамидите во Гиза. Од енергетска перспектива, ова е исклучително моќен период кој донесува огромен бран на висока вибрација. Во овој период свеста се шири, енергијата брзо се спроведува до повисоките чакри и се оснажува спиритуалната сила. Се продлабочуваат емоциите и се добиваат феноменални спознанија и информации. Во овој период се оди во длабочини на бескрајна поврзаност и енергетска експанзија. Се отвараат сите можности за манифестирање на своите соништа. Активности кои може да ти помогнат во процесот на впивање и искористување на огромната енергија и светлост која донесува брза трансформација, просперитет, развој, баланс, се медитацијата, спонтаното пишување, свесното дишење, подолг престој во природа, посебно покрај вода, спонтано движење, свесна интроспекција и запишување на своите намери и цели. Свесно чувствувај секаква сензација и емоција. Свесно прати го текот на своите мисли. Прави свесни покрети, свесно диши, внеси потполна свесност во и најмалата дневна активност. Но исто така биди потполно свесна и посматрај го и спознавај го светот околу себе.